ВМРО ДПМН, како и порано и сега, продолжува брутално да се внеша или да има обид да се внешува во правосудството. Нашиот став е конзистентен и е многу јасен и прецизен дека настрана од политиката ние немаме право како политичари да се мешаме во одлуките на правосудните органи. Македонија е правна држава и ние имаме обврска да ги почитуваме одлуките на судот.